Poligon za B kategoriju. Prva vežba. Движение меѓу двете бели линии. Напред-назад во обележан простор. Со застанување, со промена од прва во втора брзина. Застанување напред пред обележана стоп линија на расстојание помало од 1 метар. На расстојание помало од 1 метар. Со возилото се пристигнува тука. Што мимо помало расстојање од 1 метар се оди со рекверс, враќање на назад. Враќање на назад во обележан простор меѓу белите линии. На задната стоп линија возилото треба да застане пред обележана стоп линија на расстојание помало од 1 метар. Во ова вежба движење застанувањето мора да биде само на првата стоп линија и на втората стоп линија. Застанување. Од тука втора вежба полукружно свртување. Движење право према напред. Покрај десната бела линија. Втора вежба се работи полукружно свртување во три маневри. Се застанува со десниот тркала покрај белата линија од десно. Се мота воланот на докрај во лево, полн лев и се оди до прва линија возила пократки од 4 метра должина, до прва линија возила подолги од 4 метра до жолта линија до втора. Претежно сите одат до првата. Рикверс втора маневра, втората маневра до задното тркало да не ја прегази белата линија. Прва брзина, трета маневра. Се излегува од вежбата. Одма десно докрај се врти и се оди на трета вежба на паралелно паркирање. На паралелна гаража имаме вкупно 5 гаражи. Враќаме на рекверс. Првиот нишан с цевката ступчето на малото джамче вртиме во десно. На левиот ретровизор задното, второто ступче на дворешното, кое ќе го се појави на ретровизорот, се права тркалата, се враќа рекверс, ретровизорот десен во близина до ступчето, предно, се пон лев и возилото треба внатре да влезе со сите 4 тркала. Откако ќе влезе возилото внатре, сега прва брзина, како што се влезе правилно, така треба и правилно да се издеси. Треба да се внима ступчето да не се удри и полната линија да не се прегаси. Од третата вежба се оди тука на испрекината линија во лево и се качува, се опатува возилото на последната четврта вежба. Тргнување на нагорнина, се застанува пред обележана стоп линија. И се тргнува од место со прва брзина. Полигонот е завршен.